Во соработка со Општина Белица од Бугарија, Општина Зрновци изработи студија за искористување на алтернативните извори на енергија од сонцето, ветерот и водата, со цел што повеќе да се ослободи од зависноста од скапите и еколошки штетни енергенси. Студијата вредна 40.000 евра ќе им овозможи на жителите на општината и на потенцијалните инвеститори да ги искористат локациите кои нудат алтернативни извори на енергија. Првиот проект кој би се реализирал во оваа сфера е изградбата на мала хидроцентрала со која општината би добила бесплатна електрична енергија и би заштедила значајни средства. Првичното искористување на сончевата енергија во рамките на општината прво го реализира Основното училиште Синиша Стоилов, во кое се инсталирани сончеви панели за загревање на водата и затоплување на спортската сала и на уште четири училници. Проектот е на Општина Зрновци со финансиска поддршка од ГЕФ фондацијата вредна 28.000 долари. Инаку, засега нема изградена фотоволтаична централа во рамките на општината, иако стручњаци проценуваат дека во подножјето на Плачковица има идеални услови. Општината и училиштето прават напори рационално искористување на сончевата енергија за затоплување и на останатите простории во училишната зграда.